Пристигна веќе и нашата гостинка, мислам дека веќе ви е добро познат лик, тоа е Милена Селяновска, уредничка во издавачкиот Центар 3. Да видиме, да слушнеме што оваа издавачка куќа подготвува, што има ново за читателската публика. Милена, добро утро. Добро утро, баш ми е драго што вака септемвриски сум тука, затоа што септември е секогаш плоден месец за издавачите, не само кај нас, туку и во светот. Да, сите сме се прибрани, сите сме веќе одморени, почнува на некој начин нова сезона, може така да се каже. Да, веројатно е заради пресвртот, може би заради есента, затоа што на есен, нели се собираме во куките внатре, почнуваме се повеќе да читаме, може би е поради тоа, но и во големите издавачки куки и надворот од кај нас, секогаш во септември излегуваат книгите кои што најдолго се чекаат. Значи, сме го одбрале вистинскиот момент. Ајде да започнеме директно од тоа со што сте во моментов најпрекупирани и ангажирани. Во моментов имаме три работи кои што ни се во фокус. Прво тоа е промоцијата на доктор Александар Митов на Преплетени со природата. Тоа е неговата последна книга, односно втора што излезе. Во 2018 тој ја објави водич за долговечен живот и беше многу популарен, па затоа очекуваме иста ваква реакција пред се заради тоа што е корисен. Всушност во оваа негова книга тој прави рецепт за здрав и среќен живот, на тој начин што ние ќе се вратиме назад кон природата, така се враќаме и назад кон себе. Промоцијата ќе се случи во јавна соба како дел од предавањето што претходно ги имаме организирано, веројатно некој од читателите ќе се сети, отворени предавања за отворени умови, значи Public Room, јавна соба во 19:30 во среда на 20 септември. Тоа е мощно скоро. Среда, среќен ден, одлично. Да, доктор Митов е многу чест гостин во нашата утринска, можам ти кажам слободно дека е миленик на нашата публика, така што токму неговата книга ќе ја подариме денес на еден од гледачите, но подоцна да завршиме, да видиме кои се клучните три моменти. Освен промоцијата на оваа книга, што друго подготвувате? Што имаме изненадување за гледачите, за читателите поточно? Верувам дека се информирани заради тоа што од Синеплекс не јавиа дека има голем интерес за картите, за документарецот на Габор Мате, The Wisdom of Trauma или Мудроста на Траумата. Ке се случи на 21 септември премиерата во Синеплекс во Сити Мол. А таму ќе следува по прикажувањето, по проекцијата на филмот, ќе следи панел дискусија на која што ќе присуствува нели и Јелена Џоковиќ заедно со другите представници од фондацијата Новак Џоковиќ, што веќе неколку години поред носат во регионот познати не само автори, туку и истакнати експерти што се занимаваат со подобрување на животот воопшто, на општеството или како што вели Габор Мате, исцелување на колективното и на индивидуалното во нас. Јас би се задржала малку околу овој настан, што со оглед на тоа што станав, сватив дека станува збор за голема балканска турнеја, може се каже на некој начин, при промоција на овој негов документарец. Ајде прво да почнеме, зошто е тој толку значаен? Габор Мате, мислам дека и преку книгите успеа да го направи тоа, но и преку овие гостувања во кои што тој директно се обраќа до публиката, инаку да, самиот Габор Мате ќе дојде во Белград, Сараево, Бања Лука и Лјубљана, мислам дека ќе биде. Шест земји се, Милена, 40 проекции, 24 града, што значи, мислам, убаво е што сме ние дел од тоа. Веќе било распродадено се. Особено заради тоа што неговото учење е универзално. Може да помогне на различни луѓе на светот. Тој не зборува конкретно за некоја нација или некоја област. Со тоа што ја доловува траумата, дека таа не мора да значи дека треба да ни се случи нешто особено големо, затоа што ние нели различно чувствуваме. Некому помала работа може да му влијае повеќе отколку некој друг. Тој ни помага да се огледаме дека траумата не е она што се случува надвор од нас, туку она што се случува внатре во нас. И ни посочува како да се поврземе меѓусебно, меѓучовечки, но и внатре во себе си, за да може да оствариме среќен живот и пред се здрав живот. Затоа што тој е експерт за зависности, за различни видови на болести, но и за секојдневни луѓе кои што страдаат нели од анксиозност, што веќе според неговите истражувања тоа е толку често што речиси на секој втор човек му се случува да има некогаш во животот паничен напад или сличен изблик на некаква травма која што можеби не сме забележали, не сме ја восприимиле како таква.
вие ги издавате неговите дела. Сега ме интересира малку за оваа соработка со фундацијата Новак Джокович. Како ја остваривте? Ние остваривме преку Синеплекс, односно тие од таму ја имаат остварено, но мислам дека самата фондација се обидува да вклучи што е можно повеќе места низ регионот и особено се концентрира и на развојот на децата, што мислам дека и тоа ќе припомогне кај нас, затоа што ќе има голем број на родители што ќе го гледаат документарецот, затоа што Габор Мате има објавено една книга што е во наше издание, Држете се до своите деца, што токму се сосредоточува на тој развој на децата. Мислам дека тоа им е во фокус и дека токму затоа го одбрале него, пред се затоа што на самиот регион му треба потик кон иднината и колку што повеќе ги образуваме родителите, толку повеќе на тој начин влијаеме и на децата. Ке има, конкретно за 21-ви, колку што разбрав, поентата е неговото дело да се долови преку повеќе формите, преку проекција на документарецот, преку панели, предавања со интерактивна комуникација и работилници. Сега не знам дали во Скопје ќе има работилница. Мислам дека ќе биде само проекција на филмот, но треба да се информираме уште. Мислам дека сигурно ќе имаме се уште објави. Ние преку нашите социјални медиуми се обидуваме да го доближиме пред се, затоа што и самиот Габор Мате има голем број на видеа што се поставени на YouTube. Јас многу често го слушам и им препорачувам и на другите да го прават тоа. Ке гостува и Јелена Джокович, ке биде и во улога на панелистка? Да, во дел на своје предавање. Да. Што верувам дека е многу вредно да се чуе. И тоа како. И третиот момент со што бевте друго окупирани периодов? Сега се уште работиме на новата книга на Коста Петров, кој што и самиот тој ја најави. Мислам дека е интересно и да се чуе што започна свој подкаст. Не знам дали сте информирани за тоа. Може да го следиме и него, нели, на социјални медиуми, каде што ќе има повеќе информации. Пред се неговата книга, исто како и предходните, се обидува да разработува животни теми, кои што тој самиот ги почувствувал на своја кожа и ни кажува се што тој посакувал да знае порано. Милена, можеме веќе претпоставувам да ги отвориме телефонските линии, затоа што рековме ќе ја подариме новата книга од доктор Митов со наслов Преплетени со природата. Мене лично морам ти кажам дека соработката со него многу лесно ми оди. Како тече вашата соработка? Прекрасно. Митов е онака како што се прикажува во книгите, затоа што мора да се биде хуман човек за да може да се има такво отворено срце и да помогне. И многу ми е драго што тој се одлучува да го запишува тоа, затоа што она што е запишено може да биде многу потрајно. Работи врз основа нели на современата медицина, но секогаш се навраќа на овие закони кои што се клучни, кои што некогаш ни делуваат малку застарени, но сваќаме дека тие се токму од таму почнала медицината. Тој конкретно во оваа книга зборува за петте нишки како да се поврземе со неа и како да стигнеме до здрав живот. Го имаме веќе и гледачот или гледачката на линија. Добро утро, повелете? Нешто сме снимале, добро, ќе се вклучи во меѓувреме. Рековме дека ова ќе подариме и може да се ја подигнат во градскиот трговски центар, освен ако некој не е од Скопје, тогаш Милена ќе се предоговорите. Сега го ќе се да ја земе там. Дали имаме веќе гледач на линија или да преме го имаме? Добро утро, повелете, програма сте? Не слушам, јас морам да признам. Ги земат предпоставувам информација. Добро утро, повелете во програма сте. Добро утро. Поздрав, поздрав на вас Искра, поздрав до гостинката и поздрав до три кои што се прекрасни во секој поглед. Добро, доктор Митов го знаете, го имате гледано, предпоставувам и кај нас при гостувањата. Апсолутно, да, да, да. Да, јас само да прашам, дали се јавувате од Скопје? Не, од Свети Николе. Од Свети Николе. Милена, како да воспоставиме, сега имате и таму книжарница, така? Не, меѓутоа праќаме по карго преку достава, така што кога ќе остават бројче, аз потоа ќе се јавам за да ја земам адресата, да не ја кажуваме. Да ве прашам, дали планирате да доаѓате на кај нашиот убав, прекрасен, главен град, да не посетите или сакате на овој начин да остварите комуникација со Милена? Па, доаѓам јас до Скопје, да, меѓутоа не знам кој ќе биде следниот пат. Ајде ќе се договориме, не е проблем тоа. Вие оставивте важно телефонски број, така? Да. Во режија ќе ви се јави Милена после емисијата и ќе се договорите. Кажете ми кога сте веќе на линија, што вака најмногу милувате да читате?
О, јас читам многу на разни жанрови, белетристика пред се, ќе речам. Мене ми е омилен Харуки Мураками, баш го издаваат во Трим. Омилен од него ми е Норвешка шума, абсолютен хит. И другите негови, меѓутоа таа ми е фаворит. И мене. Да? Одлично, ке имате заедничка тема на разговор. Ви благодарам многу што се вклучивте во нашата утринска емисија. Милена, она што сега сакам да те прашаме, прво, летово, имате предпоставам некои статистики, што беше најмногу читано, што привлече најмногу внимание, ве така да кажеме. Секогаш е тука, нели, белетристиката, особено љубовните романси кои што ги издаваме, но на моје големо изненадување, во овој период имаше доста интерес за македонските автори. Заради тоа што дојдоа две големи авторки кај нас, Румена Божаровска и Лидија Димковска, со единствен матичен број што излезе неодамна, и голем е интересот за нив. Драго ми е и што Венко Андоновски доживува свое четврто издание со Папокот на светлината. Па Венко се задржа на топ листите цело лето, значи и тоа ми е особено драго што конечно кај нас е живна тој интерес за македонска книжевност и верувам дека овој бран ќе продолжи пред се заради тоа што нели чекаме, ве го споменав, Коста Петров, ќе бидат и Наташа Сарджовска, Виолета Танчева, Златева, Ферит Мухик, што ќе збогати домашната книжевност и верувам дека ова не е само бран кој што ќе трае, туку дека е цело море приказни. Што би им препорачала за самиот крај, за периодов што следи да читат? Сега не знам колку, веројатно неформално, но постои разлика во она што се чита преку лето, она што се чита на есен. Која е разликата, Милена? Кога доаѓа некое вакво време, луѓето механички бараат потопли приказни, што секогаш се поврзани со книги, со книголјупци, сакаат да читаат и подлабоки романи, класика секако, особено со безвременските што ги објавува медицијата, има се поголем интерес, па мислам дека ќе се навратат и на класиката, на овие топли приказни и на домашната книжевност, пред се заради тоа што треба да си ја слушаме нашата душа, а нашата душа секогаш зборува на мајчиниот јазик. Ајде да видиме кои се советите, препораките за ова есен. Што ти би им препорачала? Мојата топла препорака, што ја спомена веќе, е единствен матичен број од Лидија Димковска, но гледам дека има голем одзив од критичарите, што значи дека таа книга веќе сама запловила во меѓумакедонската домашна публика. Тука е и Венко Андоновски, Папокот на светлината, што мене ми е една од омилените книги што ја прочитав во овој период. Но им препорачувам и да останат будни, да следат со насловите кои што допрва ќе дојдат, а тоа е, например, Силмарилион од Толкин, што ми е доста драк, или Втора фондација од Исак Насимов, или друг вид на класика што во моментов се подготвува. Тоа е мојата препорака и секогаш да си го следат срцето, да не следат толку многу топлисти, туку да го читаат она што нивната душа го бара. Милена, ти како уредник имаш таа и работна обврска, може да се каже, да читаш се она што е во моментот најактуелно во светот, без разлика од каде е писателот. Што ти период овака прочита, нешто што тебе те фасцинира, те измести, што се вели, и за кое што лично се залагаш да се отпечати и од страна на вашата издавачка куќа? Тоа е дефинитивно Достоевски. Сега цело време споменувам класиката, но тоа ми е едноставно нешто што ми лежи. И ќе го издаваме инаку Браќата Карамазови, ќе биде во наше издание. Во моментов се уште го препрочитувам тоа и за тоа сум особено радосна, затоа што Достоевски е на класика. Кога веројатно колку пати да го препрочитуваш, никогаш не нема да биде дочитано. Да, секогаш различно размрдува, пред себе затоа што го неодамна, нели, ја читав, веќе ова ми е трет пат да ја читам и секој пат различно ме удира, веројатно е заради времето што изминува или веројатно и заради општеството што се менува, па така некако го гледам и визионерски како тој да го предвидел се тоа ова ладно човештво што не се случува, но верувам и дека во него и моќта да ја промени. Милена, многу ти благодарам за ова гостување. До скоро гледање, така, нема да се одјавуваме за подолг период.